Ви посакувам убаво утро и секако ве поканувам да станете со нас во продолжение да го проследите разговорот кој што денес ќе го имам со мојот соговорник Дејан Недев. Ние сме на гости со нашата екипа од Канал 5 во карате клубот Недеви за да слушнеме што тие во изминатиот период правеа, на кои се надпревари беа и со какви награди се закитија и секако ни ги донесоа тука во Македонија. Добро утро и секако ви посакувам успешно лето, но и веќе успесите ги донесовте. Добро утро и поздрав до гледачите на утринската емисија. Најпрво би сакал да ви посакам добре дојде во нашиот Будо центар. Тој е карате клубот Работнички, фактички еден од најстарите карате клубови во нашата држава, со традиција од повеќе од 50 години. И генерации во вашето семејство. Така да, уште од бивша Југославија и до ден денес, така да не сме застанати. Секоја година ни е исполнета со најразни надпревари на меѓународен план. Најтаза, односно на 4 и 5 јули се одржа Европскиот шампионат за сениори, јуниори и кадети и Европскиот куп за деца во Софија, во Бугарија. Бидејќи ни беше многу блиску, Софија наш сосед, учествувавме доста масовно и ги покривме сите надпреварувачки дисциплини во сите возрастни категории. Колку деца беа на надпревар? Од Македонија беа 35 надпреварувачи, но вкупно на целиот настан имаше 12 држави од над 265 надпреварувачи. Значи силна конкуренција. Да, многу силна и можам да кажам дека ние за овој надпревар, пошто ни беше најважен оваа година, се подготвувавме во континуитет век 3 месеци наназад. Дури последниот месец имавме и по 2 тренинга дневно. Можам да ги пофалам децата, најмладите, тие беа најуспешни во првиот ден, значи на 4 јули, според генералниот пласман и вкупниот број на освоени медали, тие се пласираа на првото место, значи као репрезентација, као Македонија. Второто место го освои репрезентацијата на Турција, а третото репрезентацијата на Бугарија. Така е. А сега да слушаме избор 2 од најмладите. Како што кажав, да позборуваме со најмладите. Камилија, какво искуство ти беше во Бугарија? Па, големо искуство стекнав. Имаше многу огромна конкуренција, исто така многу тешка беше. Беше многу тешко да се освои медал. Имаше над 12 земји, 260 такмичари и да. Да, убаво си помина, секако. Да. Јана беше така? Да. Како си помина ти? Одлично, прекрасно искуство. Првиот ден јас бев судија, вториот ден бев надпреварувач во сениорска конкуренција. Морам да кажам дека ми беше чест да бидам во група со такви надпреварувачи и апсолутно сум задоволна со моето трето освоено место. Така, во индивидуално. Така, и верувам дека ги чекате дополнително останатите надпревари. Како се викаш ти? Софија. Софија, како си помина ти на надпреварот? Епа, многу добро си поминав. Освоив 3 бронзени. Конкуренцијата беше стварно тешка и многу беше тешко да се освои барем второ или прво место, ама Трудот се исплатеше. да. Добро, како се викаш ти? Матеј. Мате, како си помина ти на последните надпревари на Европско? Би рекол дека супер поминав, беше супер искуство. Иако беше тешка конкуренција и беше сепак тешко да се стекнат тие места, сум супер задоволен со... Тоа сака да кажеш задоволен си со она кој што супер. го имаше можност да го Супер сум покажеш, задоволен така. со тоа. Да. Верувам дека со Секогаш може подобро. Така, да, верувам дека со нетрпението на новите надпревари ќе имате и нови успеси. Како се помина ти? Како се викаш? Супер си поминав, се викам Матеј Мангаровски, освоив 3 златни медали, 1 сребро и 1 бронзо и супер искуство. Каков е мотив ти кога освојуваш тие златни медали и понатаму на останатите надпревари, верувам дека сакаш исто да освојуваш злато? Така и дал уште поголем мотив за следните надпреварувања и за повеќе вложеност во каратето и во тренизите. Така, ти благодарам многу и како се викаш ти? Јас се викам Луко Билбилов. Така, како си помина ти во Бугарија? Добро си поминав. Последнава недела пред да тргнеме за Бугарија, повеќето ние возрастните по 2 тренинзи на ден имавме и убаво се спремивме за надпреварот. Задоволен си ти? Задоволен сум, едно второ место, сребрена медаја освоив од 5 различни дисциплини, ама дури ако само нешто малце освоив, сепак сум задоволен со тоа
И Така. Успеците тек допрва доаѓаат. и само подобро понатаму наследени надпревари. Така, а ние секако ќе ве следиме и ќе ги споделуваме вашите успеси. Добро, да слушаме збор 2 и од најмладите. Дајте да позборуваме со најмладите како тие се чувствува на последното надпреварување на кое што беа. Добро утро за тебе, како се викаш? Мартина Зафировска. Како се помени ти надпреварот? Многу убаво. Имаше над 12 земји и 260 надпреварувачи. Си запамтила, убаво ли ти беше тоа дружење? Многу убаво беше. Така. Сакаш ли повторно да да се надпреваруваш? Да. Добро, одлично. Здраво, како се викаш ти? Тадеј. Тадеј, кажи ми ти што освои на надпреварите кои што беше, дали ти беше убаво и повторно сакаш да се надпреваруваш? Беше убаво и освоив златни медали, бронзевни Бронзови и сребрени. и сребрени. Значи сите медали ги освои. Браво, секоја чест, ти посакуваме и понатаму успех да имаш. Како се викаш ти? Здраво, јас се викам Филип Недев. Јас освоив 5 златни. Едната златна беше во кати, другата во техника и третата во борби, а другите беа во борба екипно и во тим ката. Секоја чест, верувам дека убаво ќе си се одмориш малку за време на летниот распуст, па повторно потоа ќе се закитиме со уште медали кои што ќе ги имате на надпреварите. Како се викаш ти, Злата? Ѓорги. Ѓорги, како си помина ти на првенствата на кои што бевте? Си поминав супер и беше големо искуство за мене. Ти се допадна, задоволен си? Да, многу. Верувам дека едва чекаш повторно да одите на некое надпреварување. Да. Така, како се викаш ти? Добро утро, јас се викам Григори Митов. Како си помина ти, што освои, какво искуство беше тоа за тебе? Јас си поминав супер исто така и освоив 5 бронзи. Така. Тишко ти беше... Тешко беше во мојата категорија, имаше вкупно 7 надпреварувачи и имаше и турчини, тие беа многу добри. Така? Да. Значи, убаво искуство сепак и мотив за понатаму да работиш повеќе, па и други медали повисоки да освоиш сребро, па верувам и злато дека ќе дојде. Да, благодарам. Како се викаш ти, Злата? Добар ден, јас сум Драган Стојановски. Добро, Драган, како се поминати на неодамна овие надпревари кои што бевме, освоили нешто, какво дружење ти се допаднали? Да, јас освоив во сите категории по една медалја и многу сум задоволен од тоа што го освоив, а најзадоволен сум од моите тренери што толку вложија труд да ме научат и сите од нашата група да не научат, за да ги поканат и другите земји, за да сите освоиме по некоја медалја и да бидеме задоволни од себе. Така, секоја чест и понатаму и посакуваме успех, почитувани гледачи, верувам дека одлично ви беше ова искуство кое што го пренесовме, она кое што младите постојано се трудат и секако да имаат здрави навики, а тоа секако се постигнува со спортот. Остане